Починат, но не и одјавен, бидејќи Тони Сали и по 19 години живот во Република Македонија не успеа да се впише во матичната книга на родени. Државната комисија за одлучување во управна постапка ја уважила неговата жалба на 7 јуни со препорака граѓанскиот суд да утврди во постапка кој му е татко, а потоа управата да го впише во матичната книга на родени. Судот ја превари, второстепената комисија се прогласи за ненадлежен и сега случајот на Тони Сали одново е на почеток. Револтирана и разочарана реагира неговата адвокатка, по чија жалба се огласи и по Високата комисија за одлучување по жалби во управна постапка. Искрено, подобро ќе беше комисијата и понатаму да си молчи и да ја овозможи на мајката на лицето што побрзо да ги помине инстанците пред домашните судови и конечно да ја бара правдата пред судот во Страсбур. Или барем мериторно да одлучи со оглед да бидат доставени бројни материјални докази, вклучително и своерачно потпишана изјава за признавање на татковство од страна на биолошкиот вомбрачен татко на лицето Тони Сали. Второстепената комисија не го чувала предметот во фиок, ниту пак седела со скрстени раце, одговорно тврди претседателката Даница Чедиева. Во предметот за Сали не достигал неговиот татко и комисијата не ги поседувала сите потребни факти за да наложи тој да биде впишан во матичната книга на родени, вели Чедиева. Ја уважи жалбата на Тони Сали и даде напатствија на првостепениот орган да се реши претходното прашање, односно поведената судска постапка за утврдување на татковство, граѓанска постапка пред основен граѓански суд, од кој со сигурност се утврди дали лицето Дулеман Сали е биолошки татко на жалителот. Рокот воопшто не е пробиен. На крај се случил тој немил настан, меѓутоа Државната комисија нема можност да одлучи поинаку и ова го сметам лично за пропуст на адвокатот, кој во меѓувреме требало и да ја извести Државната комисија дека лицето Тони Сали е починат. Адвокат Апостолски е категорично според неа и граѓанскиот суд и управните органи потполно потврдиле во случајот Сали, односно граѓанскиот суд не ја препознал потребата за донесување на правосилна пресуда, која ќе биде основ за упис на лицето во матичната евиденција, а управните органи што чекале повеќе од 3 години за да го уплатат веќе починатото лице на парница, нешто што можеле да го сторат многу порано, доколку сметале дека им е необходно. Животот на Тони Сали згасна на 26 мај, а неговото име уште долго ќе се провлекува во институционалните и судски лавиринти.